Штип интензивно продолжува со асфалтирање на улици. За време на викендот се реконструираа неколку улици во градот, но и во населените места. Заврши асфалтирањето на дел од улиците Димо Хаџидимов, Јане Сандански, Борко Талев, вредни 70.000 евра, како и улиците во Карарман, вредни 3 милиони денари. Станува збор за асфалтирање на 14 улици, кои што се асфалтира малку подолг временски период со оглед на обемот на проектот. Рехабилитираните улици ќе значат и олеснување за овдешните жители, особено во делот на сообраќајот. Напред беше само оваа личка, онаа улица. И сите возила беа од таму. А сега се разречуват возилата више таму, ваму. Супер е сега. Улицата е супер, направено убаво сето. Како да ти кажам, лошо не се вика. Веќе од утре машините се селат на други локации. Во населба Баби, тоа се улиците Мара Минанева 11 и Конгрес, каде што ќе биде поставен втор слој на асфалт, потоа Иво Лола Рибар, Вита Поп Јорданова, Крсте Мисирков, Сремски фронт кај некогашен Базалт, Асном, како и улиците во селата Селци и Драгоево. Во меѓувреме течат тендерски постапки за асфалтирање на други улици.